Во иднина можете да сметате на поддршката на нашата влада, предводена од ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, на полна поддршка на земјоделецот со најмалку 150 милиони евра секоја година, вкупно 600 милиони евра за македонските земјоделци. Една информација дека ова 50-50 што беше досега за трактори и механизација, досега над 2000 трактори се набавија и над 7700 парчиња друга механизација. Сега тоа 50-50 по изборите ќе стане 60-40. 60 државата, 40 земјоделецот. Така што оние што сакаат да купат за прв пат или пак да си го прошират својата механизација, трактори и друго, да знаат дека по формирањето на новата влада на ВМРО-ДПМНЕ ќе биде 60-40. 60% ќе ги плаќа државата, 40% земјоделецот. Прилеп исто така ќе добие и центар за дневен престој на повозрасни лица, на пензионери, на повозрасни лица, кои што слободното време ќе може да го поминат таму. И се планираат и многу други активности и за Прилеп и за околината, кои што верувам секој од вас ќе може да ги види и почувствува во наредните 4 години.